Ќе ги поддржиме со сите наши сили обидите на господинот Заев да го ратификува договорот и потоа да го заврши референдумот и уставната ревизија, онака како што е предвидено за да стапи во сила договорот, а потоа да го ратификува и грчкиот парламент. Опозициите и од двете страни го сметаат договорот за предавство. Мицотакис ни вели дека оној што изврши предавство е господинот Ципрас. ВМРО-ДПМНЕ вели дека Заев е национален предавник. На крај, кој е предавник? Никој не е национален предавник. Едноставно, зборуваме за двајца лидери и две влади, кои првпат се движеа во насока на вредностите на соработката, на пријателството, на солидарност и на заеднички развој на Балканот. И затоа решија еден спор што трае повеќе од две и пол децении. Договорот ќе се ратификува од грчкиот парламент со проширено, патриотско и прогресивно мнозинство. И доколку во продолжение е потребно, верувајте ми, грчката влада одново ќе добие глас за доверба за да го заокружи четиригодишниот мандат. Χρεώνει σε υποτιθέμενα